Председателите на Русија и на Соединетите држави, Владимир Путин и Доналд Трамп, уште еднаш ги отфрли обвинувањата за руско мешање во ланските американски председателски избори. Според нив станува збор за фикција и за лажни вести креирани од демократите за да го оправдаат поразот на изборите. Во интервју за францускиот вестник Фигаро, председателот Путин остро ги отфрли обвинувањата за руската вмешаност во хакирањето на мејловите на Демократската партија, со што нивниот кандидат за председател Хилари Клинтон била ставена во незавидна позиција. Она опирается на фикцију, она опирается на желание тех, кто проиграл выборы в Соединенных Штатах, хоть как-то поправить дела за счет антироссийских выпадов, за счет обвинения России в вмешательстве. Людям, которые проиграли выборы, никак не хочется признать, что они их действительно проиграли, что тот, кто выиграл, оказался ближе к народу. Он лучше понял, чего хотят люди, простые избиратели. Предходно Трамп изрази слично мислење на Твитер, наведувајќи дека руските официјални представници мора да им се смеат на Соединетите држави и на оправдањето за она зошто демократите ги загубиле изборите. Тој уште еднаш повтори дека станува збор за лажни вести. Портпаролот на Белата куќа, Шон Спајсер, пак во врска со ова изјави. Stories come out that are patently false, to see narratives that are wrong, to see. Меѓутоа, повеќето американски медиуми се фокусирани врз заклучоците на американските разузнавачки служби објавени во јануари годинава дека Москва се обидела да се меша во председателските избори со хакирање на меловите на Демократската партија. Во почетокот на овој месец американското министерство за правда наименува специјален советник за да ги истражи обвинувањата и за тоа дали членови на изборниот штаб на Трамп контактирале со Русија за време на кампањата и потоа. За Путин, руските надежи за нова ера за подобри односи за време на Трамп биле разнишани од истрагите на FBI и Конгресот за врските меѓу Трамп и Москва кои се шират во Вашингтон. Во интервјуто за Фигаро, Путин додава дека ваквите обвинувања ги дестабилизирали и меѓународните односи.